Недекларативен, туку активен пристап кон решавање на проблемите на маргинализираните групи ке бара невладиниот сектор од новата влада. Исто така се очекува и поголема соработка со невладиниот сектор, па за таа цел пред новата влада, невладиниот сектор ке достави низа предлог мерки кои треба да бидат приоритети за решавање во наредниот период. Генерално, земено сите организации имаат различен пристап. Ние како ромска организација пред се сакаме да ромското прашање да биде подигнато на едно повисоко ниво, односно јавните политики кои што се наведени и кои што треба да бидат спроведени, генерално да бидат операционализирани, затоа што во изминатиот период, како што веќе реков, тие политики, спроведувањето на тие стратешки документи и на тие акциони планови беше минимално. Невладиниот сектор ке бари да се провери основаноста на контролите и да се истражи злоупотреба на службената должност за политички притисок и дискриминација од страна на државните институции, но и да престане притисокот врз невладините. Невладината Камден Овиве повторно под удар на УЈП, која бара пари од Сорос за период од 5 години наназад. Ова е веќе пета инспекција, затоа што имавме 4 записници од инспекцијски надзор од Управата за јавни приходи, каде што веќе последниот конечно утврдуваа дека невладините организации не се даношни обврзници и односно не треба да плаќаат данок на добивка затоа што се непрофитни организации. Инако оваа невладина е најактивна ромска организација во регионот, а постои 17 години и работно се ангажирани 40 на лица, а реализирани се повеќе од 70 проекти и програми од областа на здравството, институционалната поддршка, образованието и вработувањето, насочени кон маргинализираните групи.